Ева ги моментално най-добрите двайца скиячи. Ева го едни от тука, я взима на хавицата, ева го сега другиот да го видите. Тоа е исто. Овие се многу добри скиячи. Сега моментално нема да ги покажат своите квалитети. Во моментов, значи нема да ги покажа, ајде по боге. Значи нема да ги покажат одма квалитетите, али добри се. Че ги гледате. Ајде, боге, прати го. Прати го, боге. По Боге! По инструкторот! Е, така! Така по инструкторот! Ова ти е инструктор номер 1! Хајде, вози! Вози по-бързо! Стигни го! Сега ова е аеродром Стаза. Ова само покажуваат дечки како се скија. Да знаете, мислам, кој ќе го гледате. Има став на Ивица Костелич, дечко, пред мене, али? Добар. Еј, застани, Мија! Полека! Мија, застани! Застани! Мија! По Боге иди, како Боге што иде. Хајде, приключи се по Боге, од. Хајде, по Боге. Боге како што иде, така и ти. И така ќе се научиш побрзо. Хајде, така ти викат, хајде се врти. Врти, побрзо. Стига го. Хајде. Хајде, стигни го, Боге. Ето, Боге, хајде. Ето. Така. Тоа беше све од Гермин Шпартенкирхен. Све, оригинал, лайф. Сега само да не го извршам.